Имено министерот за странски инвестиции Рамис Мерко е еден од министрите за кој има богато CV, но не на професионален план, туку за прекршување на законот. Медиумите пишува дека неговите проблеми со законот започнале уште во 1998 година, кога е обвинет за фалсификување патна исправа. Додека пак во периодот од 2006 до 2015 година има заработено дури 10 кривични пријави, и тоа сите за злоупотреба на службена положба и овластување. Ваква биографија е подценување на компаниите и нивните бордови, кои да ги убедува да инвестираат во Република Македонија. Доколку тие пребарат податоци за него на Google, меѓу првите наслови излегуваат вестите во кои новиот министер за странски инвестиции обвинет за злоупотреба на 70.000 евра општински пари, и тоа обвинение од страна на неговиот коалиционен партнер Зијадин Села. За разлика од СДС, владата на ВМРО-ДПМН за привлекување на странски инвеститори постави искусни менеджери кои уживаат висок кредибилитет меѓу бизнис светот надвор од Македонија. Луѓе кои знаат како функционираат меѓународните пазари на капитал. Длабоко ќе се разочараме ако ги споредиме кадрите на ВМРО-ДПМН, Веле Самак, Виктор Мизов, Бил Павлиски, Џери Наумов и нивните биографии, и кредибилитетот и углед кои го уживаат во светските познати компании и бордови со кадрите на СДС како Рамис Мерко, кои на своето конто имаат десетина кривични пријави. Економскиот тим за привлекување на странски инвестиции на ВМРО-ДПМН, предводен од овие луѓе, изминатите години донесе десетина мега компании кои отворија над 30.000 директни работни места. Им дадоа простор на домашните компании за развој и отварање на индиректни работни места.